овдека сме да ја посетиме најмладата скопјанка, младата Теодора. Горд сум што можев да честитам на родителите нивното второ дете. Посакавме тоа мало девојче, тоа златно суштество да израсне во голема девојка, да биде дел од градот Скопје. Со родителите разменивме и еден пријатен муабет и да падна еден договор да наредната година повикаат на роден ден и на крштевка, да не речам и се поканивме. Во секој случај беше убаво да се присуствува на чинот на раѓање на животот. Животот е еден единствен. Животот е нешто за што вреди секој ден да се бориме да го подобриме неговиот квалитет. Благодарам. Што ѝ подаривте на најмладата скопјанка? Традиционалната награда, подаривме меченце и 20.000 денари штедна книжка со пригодна бомбонјера, тоа што традиционално го дава градот. Јас лично подарив многу љубов кон тоа девојче.